Заради зачувување на здравјето на сите оние кои се разладуваат во речните води, потребно е редовно контролирање на нивниот квалитет. Од Центарот за јавно здравје велат дека ја следат состојбата на сите површински води во Тетово со почетокот на сезоната. Досега извршени се анализи на реката Пена, местноста Бањиче, Јеловишка река, Бистрица, како и влезот на реката Вардар во општина Тетово. Од добиените резултати, реката Пења, на наше изненадување, е по микробиолошки карактеристики, спаѓа во втора класа, што значи дека реката Пења во местноста Бањиче може да се користи за бањење и за рекреација. За разлика од други години, кога беше четврта или петта класа. Многу интересно е што и во долниот дел на Тетово, на излезот од Тетово, реката Пења е по микробиолошките критериуми од втора класа. Но затоа по кислородниот режим е во петта, дури и вон класа. Што значи тоа? Тоа значи дека имаме едно, иако имаме микробиолошки од втора класа, имаме органско оптоварување на водите. Во оваа сезона е кога органските ѓубрива од дома, зеленчук, овошје, најверојатно се фрлаат, а и самите капачи се придонесуваат да во долниот тек на излезот од Тетово е по кислороден режим во петта класа. Реката Вардар исто така е и на влезот и на излезот од општина Тетово по микробиолошки критериуми во втора класа, меѓутоа по однос на органолептичките критериуми и по однос на кислородниот режим е некаде трета или четврта класа на излезот. Зошто е тоа така? Секако дека Бистрица придонесува затоа што се користи во технолошкиот процес во Југохром, а и повеќе села што се уклучени во долното течение на реката Вардар. По останатите параметри, како што се киселоста, степен на минерализацијата, штетни опасни материи и степен на еутрофикација, можам да кажам дека се од прва и втора класа и реката Пења и реката Вардар. Што се однесува на реката Бистрица и Беловишка река, по микробиолошки критериуми се од прва класа. Што значи дека може да се користат и како и вода за пиење, но реката Бистрица, поради зафатите што се вршат сега со изградба на мини хидроцентралите, по органолептичките критериуми спаѓаат во петта класа и стандардно и Беловишка река и Бистрица имаат малку поголем алкалитет, така по степен на киселост се во трета класа. По сите останати параметри, посебно морам да нагласам по кислородниот режим, се од прва класа. Од Центарот за јавно здравје велат дека од базените за рекреација во Тетово за редовен мониторинг за испитување на квалитетот на водата склучено договор имаат само со три. Што се однесува за базените за капење и за рекреација во општина Тетово, имаме седум базена, од кои редовно мониторинг имаа склучено за испитување за квалитетот на водата за капење три базена, и тоа се традиционално Тропико во Брвеница, Виена во Челопек и Плаја Виста во Сиричино. Од досегашните испитувања, квалитетот на водите во овие три базени се во рамките на нормала, за останатите не би можел да кажам, затоа што немаме податоци. Загаденоста на водата може да предизвика зарази, цревни заболувања и осипи. Центарот за јавно здравје Тетово продолжува со редовни контроли за следење и испитување на квалитетот на водите во општината.